По 30 дена пост верниците од исламската вероисповед вчера го славеа Фитер Бајрам, односно меѓу народот познат како Рамазан Бајрам. Честитките за овој празник почнаа по завршување на бајрамската молитва. Оваа година, како резултат на пандемијата со ковид-19, во џамиите бајрамската молитва се одвиваше според мерките и упатствата дадени од страна на здравствените власти за носење маска и почитување на физичка дистанца од минимум метар и пол. Слични препораки до имамите и советите на џамиите упати и Исламската верска заедница, која донесе одлука оваа молитва да не трае повеќе од 15 минути. Баклавата и слатките кои се синоним за Фитер Бајрам, оваа година се служеа само во потесниот дел од семејството. Пандемијата со ковид-19, стравот на верниците за проширување на коронавирусот, како и одлуката на владата за полицискиот час, вчера беше главна пречка за да се посетат поширокиот круг роднини и пријатели. Освен здравствените институции, и имамите и оџите упатија апел до верниците за редуцирање на бројот на посети на овој голем ден за муслиманите, сѐ со цел да се заштити здравјето на граѓаните.